Градоначалникот на Охрид Александар Петрески вчера во Скопје имал средба со претставници на Еван и разговарал за отплата на долговите према овој доверител. Градоначалникот на Охрид Александар Петрески вчера во Скопје имал средба со претставници на Еван, на која станало збор за начините на отплата на долговите кои општина Охрид ги има кон ова претпријатие. Дознаваме дека на средбата од страна на Петрески било покренато прашањето за инвестициите кои општина Охрид во изминатите децении ги имала во градбата на електроенергетскиот систем во градов, како основни средства, а кои заедно со останатиот имот се продадени на австриските газди. Дознаваме дека локалната е во план да предложи пребивање на долговите со ЕВН. Во локалната се на мислење дека мора да се земе во предвид тоа дека општина Охрид има инвестирано во електроенергетската мрежа, од што би можело да излезат одредени побарувања, бидејќи со продажбата на ЕСМ, централната власт од средствата кои ги доби не префрлила на општините ниту еден денар.